не преостанува друго, освен одвоение од идниот спектакл, вториот спорт, уште од 2002 година во првиот мандат, кога дојдовме како пратеници овде, во више наврати во други улоги, што позиција, што опозиција, ја имавме честа да во овие два мандати да менаџираме и раководиме со собранието, со институцијата, за која што перцепцијата беше таа што беше. Заедничка констатација ни беше дека треба во првите чекори да направиме во контекстот на издвојувањето на собранието како посебна власт од влијанието на другите власти. И тоа низ законската реформа која што ја спроведовме дел во претходниот мандат, дел во овој мандат. Таа независност се оствари преку независноста на буџетирањето на собранието, преку независноста на службата во собранието, преку независноста на одлуките кои што ги носи собранието и сето она што треба да биде. За жал, дел од работите остануваат за наредниот мандат, особено по однос на независноста на внатрешното обезбедување на собранието како посебна институција која што треба да биде надлежност на самото собрание и секако заедничките служби кои што сметавме до некое време, 2006 таму, дека треба да се спојат со службата на влада, но очигледно е дека собранието, за да е потполно независно, ќе мора да ја поврати таа функција, иако ќе биде терет за организацијски и за функционалноста, но ќе мора како функција да ја врати кон себе, за да биде целосно независно од другите власти. Секако ќе треба да поработиме сите на политичката независност на собранието од другите власти, имајќи предвид политичката инфраструктура, субјектите политички кои што ја чинат едната, втората и третата власт, сами по себе да бидат независни, но според уставното слово од надзор како особена функција на собранието, тоест пратениците кои што се претставници на граѓаните и соодветно тоа ќе треба да ја спроведат. Благодарам на можноста. Колку и да е символика, многу значи за вас.